Каде беа сите? Кога не беше со сите? Кога никој не се јавува? Кога никој не одговара? Свето ти се струши, во тебе човекот се скрши. Оној човек што го познава, не може да го препознам. А јас сакам само малку да те подсетам, просветлам до тебе. Само малку да те подсетам.